Покрај тој пожар од Радовиќ што изби уште пред два дни, тоа сношти се случи пожари на Маркови кули. Каква е моменталната состојба? Кога имаше пријава за пожарот? Што го реши? Значи, вчера околу 16:30 часа имавме пријава на пожар кај местото викано Дабница, кој крак се протегаше до височината на местото викано Зеленик. Поради тешките услови за гаснење, пропратени со силен ветар, пожарот се префрли во местноста викана Заград. Нашите екипи беа на терен од 16 часот се до утринските часови, кога пожарот го ликвидиравме, со исклучок на еден крак од местото Заград, кој што е под контрола и се уште има таму екипи за секој случај да не се случи некое повторување на пожар. Дали имате првични индиции од што избил на овој пожар и дали беше загрозен и манастирот Свети Архангел Михаил што е натаму или... Индици неаме, најчесто таквиот тип на пожари се намерни, од невнимание, неблагодарно да кажеме. А во еден момент, да, се протегаше еден крак од местото Заград кон манастирот Свети Архангел Михаил, каде што навремено беше спречен и не дојде до загрозување на манастирскиот комплекс. Со колку пожарникари интервенирате и дали добивте помош од страна? Вкупно се на се, значи од вчерашниот ден до утринските часови бевме околу 15 пожарникари, се менувавме. Од местното население имаше 5-6 души, кои што ни кажуваа во ноќните сатови некои локални патчина кои што беа тешко да се откријат, а пожарот беше стварно многу силен, пропратен со чати. Ете, имавме некоја помош од нив. Имаше и ветар и колку ви е тешко со ресурсите што ги имате на располагање и човечки и технички да интервенирате во вакви пожари со оглед на тоа што се позачестени стануваат еве заради високите температури. Човечките ресурси се тие што ги имаме. Секоја помош од страна е добре дојдена, дали од доброволни друштва, дали од местното население. Меѓутоа, мора да се забележи дека стварно интензитетот на пожарите е многу голем. Тоа А кажува. причината која е, дали временските услови или некој друг фактор, тоа треба некој друг да каже. Препорака. Препорака да се подигне свесноста на населението и да не се случуваат вакви пожари, оти може да дојде до несакани последици, како што се случи, ете, жртви во Источна Македонија, стамбени кои че изгорени и така натака. Доколку добро ве разбрав, не е убаво да се прогнозира, но доколку се случи денеска пожар, вие ќе сте исцрпени и нема да можете да делувате и да интервенирате. Не, ние че делуваме и че интервенираме. Меѓутоа, нормално, физички сме исцрпени. На колкава површина беше пожарот, колкава површина беше отприлика за што тоа? говориш? За вчерашниот па отприлика некаде по наша проценка е околу 100 хектари. Што Значи говориш? од Дабница споменико, цел тој рид Зеленик, па префрли ваму кај на Ковална, па местноста вика на Заград долу. Отприлика е. А што говориш? Треба го реше, нема тука некоја шума. Меѓутоа, местноста Заград имаше загрозено некои објекти, викендици, шупи. Во што Али е потребно? пожарот не дозволивме, значи да дојди во населеното место викано Тризла, што е најбитно. А постоеше опасност. Па постоеше опасност, ветеро беше, го минуваше правеца и беше со силен интензитет. Во иднина што е потребно на територијалната противпожарна единица за да функционира напечено? Материјални ресурси се секогаш потребни, човечки ресурси се секогаш потребни, меѓутоа најбитна е свесноста на граѓаните. Се дури не се да се подигни на повисоко ниво, без разлика и колку и да сме, со ваков интензитет на пожари сигурно ќе дојде до некои несакани последици. Со колку пожарникари вчера делувавте ваму и со колку возила на Маркови? 15 пожарникари вкупно и
3 теренски возила и 2 противпожарни возила. И за колку време вака со сати, мислам, отприлика се... Па ние делувавме од 16:30, а негде околу 9 часа утринава, може да се кажи дека пожарот е ликвидиран, значи само со еден мал крак на место на викана на Ковална, каде што е под контрола. Почувате? Да. Да, тука е непристапен терен, а има многу силен ветар. И може тука да се повтори. И се чува со колку луѓе? Се чува со 10 души, мислам 10 луѓе. И медиуми, почитувани сограѓани, вчера бевме сведоци на голем пожар во пределот кај Марковите кули и областа Заград. Од она што го имаме како официјална информација од територијалната противпожарна единица во Прилеп, вчера околу 18:30 часот избувнал пожар кај споменикот Јдабница. Пожарот со брзина на и засилен од ветрот се проширил кон 3 краци према манастирот Архангел Михаел, према областа Заград, односно каде што се викендиците, и према манастирот Трескавец. Најпрви не започнато да се интервенира со 10 луѓе и 3 возила, потоа е побарана помош од уште 5 до 6 луѓе со цел пожарот побрзо да се изгасни. Најопасно било околу 3 часот по полнок по манастирот Архангел Михаел. Од информациите од пожарна ни кажа дека заедно со луѓето кои што се во манастирот успеале да го изгаснат тој пожар. И од она што го имаме исто така како информација, сега пожарот е тотално локализиран. Единствена мала опасност постои уште кај манастирот Трескавец, односно има мал пожар. Но тој е активен, но сепак се држи под контрола, има дежурни екипи. Исто така сакам да напоменам дека и во текот на ноќта 3 возила и 12 луѓе дежурале цела ноќ во цела област каде што бил активен пожарот, со што сега во моментов тој е целосно локализиран и нема никаков проблем. На крајот на ова изјава сакам да упатам еден апел до граѓаните на општина Прилеп, посебно до тие предели таму, да не се однесуваат несовесно и да не ги палат тревите, затоа што тоа представува огромна опасност по населението на целиот град, не само што можеме да може да избувни голем пожар во куќите кои се во близина, туку и се загадува воздухот и тоа е лошо за дишењето. Исто така сакам да упатам и една критика до оние кои што несовесно го прават тоа и сакам да ги замолам во името на локалната самоуправа и во името на пожарникарите кои минатата вечер со надчовечки напори се бореа со огнените јазици да престанат да го прават тоа, во спротивно Министерството за внатрешни работи ќе биде примарано да преземе мерки и да ги санкционира таквите луѓе доколку истите бидат пронајдени. Исто така имавме информација дека имало активен пожар вчера исто кај селото Радобил, со екипи на територијалната противпожарна единица бил локализиран, со што сега во моментот околу нашиот град нема активни пожари, единствено како што напоменав, према манастирот Трескавец, но ништо опасно и се е ставен под контрол. Ви благодарам.